Овде, во селото Галичник, во првата деценија на минатиот век, е роден меѓникот помеѓу две епохи во македонската историја. Самоукиот ѕидар и печалбар, комите и војвода, револуционер и поет, учебникар и фолклорист, граматичар и лексикограф, историчар и идеолог на македонскиот национален развиток, Ѓорги Апулевски. Се вели дека почнал да учи во манастирот Свети Јован Бигорски. Но рано заминал со татка си на печалба во Романија. Подосна со своја ѕидарска тајфа доаѓа во Србија. Кога князот Михајло се обидува во Белград да создаде центар за ослободување и обединување на јужните Словени под скиптарот на Србија, мнозина бугари и македонци организираат специјални легии за престојната борба со турците. Тука, заедно со Илјо Малешевски, Димитар Беровски и други македонски комити и војводи, се наоѓа и Ѓорги Апулевски. Во борбите за истерување на турците од Белград во 1862-63 година, како наредник на понтонерска чета, зема учество и Пулевски. Потоа тој патува по Македонија и собира лексички и други материјали и предплатници за еден свој речник, кој и му го предлага на Министерството за просвета на Србија да го напечати. Целта му била, како што вели самиот, да го спречи побугарувањето на неговиот народ и неговиот јазик. Јас, откако ја разгледав состојбата и размислив како тие луѓе да се обрнат кон својот мајчин јазик, да се познаат себе си и својата народност, ја напишав оваа книга од повеќе јазици. Молбата му била одбиена, но Пулевски уште на почетокот на 1873 година му го поднесува ракописот на Министерството за надворешни работи. Ова, заради целите на својата пропаганда во Македонија, се согласило да го напечати, но под услов, како што се вели во решението, Бошковиќ и Милоевиќ да го преработат во договор со споменатиот Ѓорги. Меѓутоа, Пулевски си нашол неколци на своји земјаци и тие му го издале делото на своја сметка. Тоа беше израз на народните потреби да се продолжи делото на Данаила Москополецот и на Теодосија Синаицки. Така, во 1873 година, во Белград беше напечатена првата книга на Ѓорги Апулевски, речник од 4 јазика, која всушност е речник од 5 јазика, зашто македонските зборови и изрази се преведувани и на српски. Некни. Ономад. Утре. Сутра. Задутре. Преко сутра. Внутра. Унутра. Утро. Јутро. Пладне. Обед, подне. Попладне. Поподне. Од утрина. Јутрос. Потоа сите тие се преведени и на албански, турски и грчки јазик. Овој прирачник Пулевски го одбележува како прва част, а во предговорот објаснува дека им е наменет не само на учениците од основното училиште, туку и на возрастните што имаат потреба да ги знаат или да ги разбираат јазиците што биле во употреба во Македонија. Уште во јуни 1874 година, Ѓорги Апулевски го предложил за печатење и вториот речник, но по негативната рецензија од Стојан Новаковиќ, ракописот му бил вратен. Меѓутоа, Апулевски знаеше дека во 1871 година владата го одобри учебникот по географија од Јован Драгашевиќ, во кој се велеше: Македонските Словени се најстарите Словени на овој Илирски полуостров, а може би и во Европа. И покрај тоа што во нивните обичаи и во нивниот јазик може да се најдат траги од сите оние народи што од време на време владееле над нив, особено од бугарите и србите, сепак и денеска тие се карактеризираат самостојно и стојат на средината помеѓу бугарите и србите. Пулевски исто така знаеше дека токму во тоа време 6 големи македонски епархии ја отфрлија бугарската екзархија и настапија со јасна македонска национална програма, како македонци,
za svoj jazik i svoja crkva. Тој сакаше да искористи политичката конјунктура и на 29. ноември 1874. година го замолува српскиот кнез Милан Обреновиќ за да му се напечати на државна сметка приложениот текст на новиот тријазичен речник. Пулевски вели дека кога бил во Македонија да си го распродава првиот речник и да собира предплатници за вториот, забележал, вели, како бугарите лажат и на кој начин го воведуваат нивниот бугарски говор докаде што ге стигнат. Поради што, вели, измислив начин како може да се спречи бугарското умилкување, за да не се цепка и побугарува народот со помошта на бугарските владици. Гледајки своји интереси во овој зафат, српскиот кнез наредува да му се испрати ракописот на министерот за просвета, и во 1875 година во државната печатница во Белград беше напечатен вториот прирачник на Пулевски, речник од три јазика, во кој македонскиот текст е преведуван на албански и на турски јазик. Некои нереченички делови се објавени само на славјано-македонски. Скоро половината од македонскиот текст Пулевски го позаемил од учебникот на Кузман Шапкарев од 1868 година, првоначални познанија за малечки деца. Меѓутоа, тој направил суштествени измени, особено во однос на националната определба на македонците и нивната татковина. Пулевски всушност прави разговорник, па вели. А како се вели нашево отечество? Наше отечество се вели Македонија и мие се именуваме славјано-македонци. На друго место Пулевски објаснува. Што се велит народ? Народ се велит луѓи кои се од еден род и кои зборуваат еднаков збор и кои живуваат и се другарат еден со други и кои имаат еднакви обичаи, песни и веселја. Тие луѓи ја викаат народ, а место во кое живуваат се велит отчество од тој народ. Така и македонците се народ и место во нивно е Македонија. Ние каков јазик зборуваме и како го велат нашево зборување? Мие славјани, кои се наодиме во Македонија, на јужноисточни крај Европа, од Шар до Доспат, старославјани сме, и нашиов јазик се велит мијачки, кое значи чист разговор. Пулевски ја објаснува и македонската граматика, азбука, дава географски, етнографски, историски преглед на Македонија. Со сите овие и други информации, Пулевски прв преку учебник ја внесува во нашето училиште македонската национална идеологија и прекинува една традиција во многу значаен историски момент. Гледајќи го успехот на своите книги, тој уште на 25. мај 1875 година ја испраќа за печатење и својата трета книга, учебникот по македонската граматика, што го нарече «Речница». Тоа токму тогаш се распамте Босненско-Херцеговското востание, по кое вивна и востанијата во Бугарија и во Македонија. Пулевски зеде учество и во Српско-турската војна, но таа заврши неуспешно. А кога беше објавена Руско-турската војна во 1877 година, тој собра голема чета од македонци, печалбари и стана еден од челните војводи во авангардата на руските армии на Балканот. Учествува во ослободувањето на Бугарија и јурнува со другите македонски чети за ослободување и на Македонија. Кога стигнаа до Пијанечкото, беше склучен Санстефанскиот договор и беа прекинати воените акции. Пулевски стана воен и административен управник на градот Тјустендил. За заслугите во војната добива ордени и саби од рускиот император
и тој гордо ги носи на својата мијачка носија. Сметајки се како војувачка страна во војната, македонците беа уверени дека со Санстефанскиот договор ќе се обезбеди слобода и за Македонија. Во таа смисла и беа направени некои чекори од Русија. И Пулевски во својот национален романтизам се надеваше дека на Александра славните потомци ќе ја возобноват некогашната македонска државност и ќе имаат заштитата на православна и словенска Русија. Но со Берлинскиот конгрес во 1878 година на Бугарија и беше дадена национална слобода како вазално кнежевство, на Источна Румелија автономија во рамките на Турција, додека Србија и Црнагора ги проширија своите граници. Само Македонија и беше вратена на Турција со магливи веќавања за реформи. Тоа предизвика бурна реакција не само во вооружените боречки средини, туку и среде народот. Тогаш Ѓорѓе Пулевски ја напиша и во Софија ја напечати својата знаменита поема «Самовила македонска» и речиси веднаш во целост си ја растури сред масите во татковината и по редакциите во Русија. Тоа се всушност првите досега познати револуционерни стихови на македонски јазик и со јасно истакната национална македонска идеологија. Иако напишана на еден свесно архаизиран јазик, таа на времето се пеела како епска песна. Еве како почнува «Самовила македонска». Сверх планиње македонски ежедневна темнина. Дал покрила темна магла или темен облак? Дал естетство ноќ створило темно да бидет в кралевину македонску? Од времја оно до века. Та в темнина току се слушат страшен викот плускотит. Потоа Пулевски го предава плачот на самовилата македонска, што ги повикува сите сестри од сите македонски планини за да ја чујат несреката на Македонија. Но тоа не е тажење над злата судбина, туку е енергичен повик за борба за слобода. Пулевски ги подсетува читателите и слушателите за славната македонска историја, па во тој национален романтизам повлекува директна линија од античките македонци до неговото време и ги прогласува за чисти Словени и Филип и Александар Македонски. Пулевски силно се продвикнува. Чујте, жители македонски, назе ништо не ни чекат. Од азијатци насилје, а в туѓина укорство. Дал сте чуле македонци стари луѓи што говорат? Од македонци појунаци над них не било. Цар Александар Македонски 300 лета пред Христа со македонци сву вселену повладал. Наш кралј Филип славјанин е. Цар Александар славјанкин. Наши баби славјанки ги родили. Македонци, сетите се за јунаство македонско, да спроти стари вие сега да следувате. Зато јунаци македонски, пробудите се. Похарно е да изгинеме в наша мила татковина, отколи ова ке да гледаме свјако злосторство. Апелите на Пулевски за востание не беа само поетски манир. Кога стана јасно дека Македонија пак ќе остане под турската власт, македонските војводи одново ги собраа четите, создадоа македонска војска и во октомври 1878 година го нападнаа турскиот гарнизон во Кресна, по кое веднаш вивна целата источна Македонија. Тоа беше македонското востание што обично е познато под името Кресненско. Начело на востанието пак беше Димитрија Беровски, водачот и на предходното Разловечко востание. Кога беше создадена голема слободна територија, а младото бугарско кнежевство формира свој врховен комитет за да го преземе раководството на македонското востание, востаниците создадоа еден проект Устав на Македонија во кој децидно е кодифицирана македонската национално-ослободителна програма. Уште на почетокот на тие правила на македонскиот востанички комитет се вели: ние востанавме како поборници на слободата. Со нашата крв што ја пролеавме по планините и горите македонски, ние служиме како македонска војска на Александар Македонски за слободата со нашата девиза. Слобода или смрт? Во востанието учествуваат луѓе од самата Македонија што се чувствуваат македонци и милеат за слободата на својата татковина.
изјавувајки дека нашето македонско востание е внатрешно и ние го водиме со своји сили, комитетот енергично го одбива мешањето на бугарското кнежество и на бугарската екзархија, како и на српската и на грчката држава, на албанските бајрактари и на руските окупациони војски во Бугарија. Тој сите нив ги повикува за соработка и им нуди своји представници кај нив, како и нивни при македонскиот востанички комитет. Озаконувајќи ја граѓанската управа во Македонија, комитетот изјавува: Централниот комитет по ослободувањето на татковината ќе подготви устав за устройството на македонската држава како автономна, со политичка и културна автономија во Отоманската империја или надвор од неа, ако тоа го дозволат европските големи сили. Тогаш, пред 100 години, македонците јасно дадоа на знаење. Македонскиот востанички комитет со донесувањето на овие правила, односно македонски устав, озаконува дека за во иднина Софискиот централен комитет веќе нема никакви обврски спрема македонското востание. Сите наредби на Софискиот централен комитет се поништуваат, а востанието ќе се раководи од Македонскиот востанички комитет што ќе се наоѓа во Македонија. Овие правила беа прифатени од воената управа, чиј член беше и војводата Георгија Пулевски. Сите македонци, и во земјата, и во емиграцијата, одушевено ја прегрнаа оваа ослободителна програма и масовно се одзваа на помош. Каква била таа атмосфера, покажува и писмото на Пулевски од 7 декември 1878 година до крушевчанецот во Врање Кузман Баджович, напишано од Македонскиот фронт. Драги ми пријателе Кузмане, како што разбрав од дедо владика Натанаил, си му пишал на 26 ноември и си искажал желба да сме примеле Богом благословено и народом избавително дело. И јас во тој момент ја оставив службата и го прифатив на старост народното свето предпријатие. Распратив посланија по сите слободни краеви српски, па собрав луѓе и тргнав. Кога стигнав со четата, ни солзи реков: О судбино Божја! Зар уште не се раскинуваат синџирите 500 годишни што го тиштат нашиот народ македонски? Зар уште стои клетвата Адамова над македонскиот народ? А македонците вкусија од слободата, па затоа секој од нас е решен да умре за честа и златната слобода, отколку да живее во робство и азијатско тиранство. Нам светиот Отец задача ни остави и од Бога и од луѓето: љубов, слога и единство. Затоа ако мислиш, земја четата, и ела време е, со Бога напред, напролет одиме против Турција сите синови словено-македонски. Или сите ќе изумреме, или ќе го издигнеме царство на Александар Македонски. Во такво расположение, Пулевски ја напиша поемата «Самовила македонска». Тогаш ги создаде и своите револуционерни песни, што заедно со некои народни песни во 1879 година во Софија ги објави во две одделни книшки под наслов «Македонска песнарка». Начело на првата збирка стојат неговите три стихотворби со потенцирано национално обележје во насловите: «Плачање македонско», «Македонцим ув прилог» и «Жалост македонска». Тоа се всушност првите стихозбирки во македонската литературна историја, што се појавија токму пред 100 години, и единствени познати песни за Кресненското востание. Зашто и овие стихови на Пулевски се пееле сред востаниците и сред народот. И во нив ја наоѓаме истата идеологија со веќе познатата револуционерна романтика и со денеска очевидните заблуди во однос на словенската историја на македонците. Стиготворбата «Македонцим ув прилог» тој ја започнува: Татковина је ово место, мило македонцим, кралевина била под краљом Филипом. Старо царство јесте од цар Александра, наш цар македонски, познат Александар Велики ув вселену. Наспроти архаичниот јазик во првите две негови песни, во третата «Жалост македонска» тој пее наполно во духот на народниот стих. Не жали, станомори, не плачи. Нерони тие сълзи крвави,
potijelele beli obrazi, ne rasipuvaj si lice to. Kako da ludomore ne žalam, zat včera stari tatka jukopah, deneska mila majka mi umre, a včera lele knjiga mi dojde, vo Balkan mili brat mi zaginal. Ostana flele sirak sirota, bez tatka more ludo bez majka, bez tatka ludo more bez majka ostanav, lele turska robinja. Меѓутоа, како член на Војниот Совет, Пулевски ги согледа акциите на Централниот комитет во Софија. Наскоро востанието беше обезглавено, наистакнатите македонски водачи беа стрелани или отстранети, затоа уште на 8 јануари 1879 година, Ѓорги Пулевски му пишува на бившиот учител и брат на Кузмана, деспот Баджович, во Врање. Предраги ми деспоте, пред еден месец видов писмо од брат ти Кузман, и му пишав да дојде тука и да собере колку што може по голема чета. Тогаш кога му пишав, јас уште верував за ошто сме тргнати да се биеме, за Македонија. И не само јас, туку сите верувавме и бевме готови да умираме. Или слобода, или смрт, трето нема. Ама не било так. Едно мислел волкот, а друго овчарот. Пред неколку дена дедо владика Натанаил ми даде едно твое писмо. Го прочитав. Ти пишуваш деспоте, како сакаш доброволец да дојдеш, и веќеваш 1000 до 2000 доброволци. Тоа е убаво и преубаво. Ама јас ќе ти речам да не идеш со луѓе ваму, зашто овде има нешто лошо. Тука бугарите се подиграваат со нас и вртат вода на своја воденица заедно со црно капецот на Танаила, кој што е македонец, ама повеќе тегне на бугарското. Да ти кажам, еве со чети чекаме толку време да одиме во Турција за да се биеме за нашата слобода, ама не пуштаат. Кладоа оган и сега сакаат повеќе тревога пред Европа. Еве моиве војници се растураат полека, а јас нема зошто да чекам. Ако вистина имаш 1000 до 2000 доброволци, молија српската влада да помогне, есапам почовечни се. Тогаш и јас со чета ке дојдам, а и другите чети ќе тргнат и сите заедно да удриме на турчинот од север. Народните надежи на вистина беа изиграни. На 25 мај 1879 година, Натанаил ги распушти четите и административно го прекина востанието. Ѓоргија Пулевски, горко изневерен, но не и обезверен, кон почетокот на јуни го напушти Македонскиот фронт и се прибра во Софија. По издавањето на стигозбирките, тој го обновува потфатот за издавање македонска граматика. Уште во 1880 година излезе првиот дел од неговата Словница Речовска, со прилично долг и комплициран наслов, како учебник за трето одделение на основните училишта во Македонија. Книгата беше и овој пат финансирана од неговите соселани. Тоа е всушност првата одделно напечатена македонска граматика во нашата историја. Преостанатите два дела од овој ракопис сега се наоѓаат во Народната библиотека во Софија, но за нас не се достапни. Обидот за формулирање на граматичките норми на македонскиот јазик никако не можеше да биде поднесуван од бугарските власти. Пулевски остана во Софија без работа и без средства за издршка, но не престана да собира народни умотворби од преселниците од Македонија. Кузман Шапкарев сведочи дека Ѓоргија имал собрано богат материјал, но не можел да најде издавач. Кога се осмелил да побара служба, му поставиле услов да ја фрли својата народна облека, па стариот Пулевски резко им одговорил. Ако вие сакате да си го фрлам народното облекло, со кое што сум пораснал и сум работел толку време за својот народ, тогаш јас не ви ја сакам ни службата, ни платата. Скоро потоа во Софија се најдоа уште двајца негови последни следбеници, идеолози и реализатори на македонската национална програма, Крсте Мисирков и Димитрија Чуповски. Мијако Чуповски дури добил примерок од Словницата Речовска, лично од авторот, и тоа е веројатно првото и најсилно влијание врз идниот македонски трибун. Самиот Чуповски
Во 1913 година во своето списание Македонски глас сведочи уште за еден важен потврд. Образуваната во 1888 година славјано-македонска книжевна дружина од емигранти македонци во Софија под председателство на Георгије Пулевски, која што имаше цел да ја прероди народната македонска литература, бугарската влада ја растури и мнозина нејзини членови ги истера од територијата на кнежевството. Историјата и дејноста на оваа македонска литературна дружина уште не е проучена, но знаеме дека по две години, во 1891 година, во Софија беше формирана младата македонска книжевна дружина, што почна да го издава исписанието Лоза, но исто така беше растурена од владата. Се во тоа време, во 1892 година, Пулевски ја заврши и својата обемна славјано-македонска обшта историја, од 1668 ракописни страници, што сега се чува во Народната библиотека во Софија. И таму беше започната уште во Белград во 1865 година. Сушност, тоа е првата напишана историја на Македонија и Пулевски стана првиот национален историчар и толкувач на настаните од неговото време. Тоа е истовремено и не само најобемното дело на Пулевски, туку и дело со најчист македонски народен јазик. И тука авторот најмногу простори одделува на историјата на античката македонска држава и подробно се раскажува за животот и дејноста на Филипе и Александра Македонски. Но ги засегнува и сите позначени настани, се до 1892 година, што ја тангирале Македонија. На крајот Пулевски дава и преглед на граматичката структура и на македонската литература. Тој ја направил и првата периодизација на историскиот развиток на Македонија. Па во духот на Раича и Паисија, и тој набројува цели легии од македонски цареви и владетели. Но дава и вонредно значени податоци и како сведок на современите историски настани на Балканот. Сите печатени и непечатени дела на Георгије Пулевски биле мощно популарни во народот. Тие силно влијаеле врз формирањето на историските и на национално-политичките представи на македонците. Во ракопис му останале уште и други учебници и книги, како родословница, народна песнословница, металогија, смислица, логика, буквар од четири јазика, обичаи и песни југословенски и други. Почина во длабока старост во Софија во јуни 1895 година. Самоукиот Георгије Пулевски без друго повеќе сакаше од колку што можеше, но остави дела со особена историска вредност во областта на учебникарството, лексикографијата, филологијата, литературата, науката и во македонската револуција. Тој постави демаркациона линија помеѓу две значајни епохи во македонскиот развиток. Пулевски ги дефинира националните задачи на македонците, засновани врз историското и културното наследство, врз потребите на современоста и очекувањата во иднината. Тој стана историски меѓник, што допрва ќе биде проучуван. We'll be right back.